На 15 јули изборот е едноставен. Изборот е помеѓу повисоки плати за сите и богатење на неколкумина околу Груевски. Изборот е помеѓу рекорден износ на странски инвестиции и инвеститори од типот на Субрата Рој. На 15 јули изборот е помеѓу 777 нови социјални станови и скапи кредити за да се финансира кич и стиропор. На 15 јули граѓаните ќе изберат минималната плата да изнесува 20.000 денари, просечната плата да порасне до 34.000 денари, пензиите да продолжат да растат и ниту една пензија да не биде пониска од 10.700 денари. Граѓаните ќе изгласаат да се зголеми прагот на поврат на ДДВ од 7.200 денари на годишно ниво за секој граѓанин на 9.600 денари. На 15 јули граѓаните ќе гласаат и за зголемување на субвенциите од 160 милиони на 200 милиони евра за развој на нашето домашно земјоделие. Градиме 260 километри автопат, 300 километри експресни патишта и 950 километри локални патишта низ цела држава. 2,5 милијарди евра од европските фондови. Ова ќе бидат европски пари кои ќе ни ги донесат европските стандарди дома. Грантови до 15.000 евра за млади и за жени, за да отворат сопствени фирми, да создаваат нови работни места и да донесат повеќе пари дома. Повисока социјална помош за 34.000 семејства и детски додаток кој ќе опфати 65.000 деца на цела држава. Најавуваме 1 милијарда евра странски инвестиции за следните 4 години. Тие нема да бидат веќе базирани на ниски плати, туку на иновации и одржливост. Невработеноста ќе продолжиме да ја намалуваме за 3 проценти секоја година, сѐ додека таа не добие едноцифрена вредност. Ќе покажеме што значи економски патриотизам на дело. Ќе покажеме како вистински се сака татковината.